Ете така максимално расположени овде во студиото на Утринска на Телма. Гледате, јас си носам една убава, прекрасна мајца која што за жал ке морам да ви ја доделам вам, малку подоцна. Меѓутоа им реков на гостите да ми донесат и мене една ваква мајца. Инаку зашто станува збор, ке зборуваме за интересни боречки вештини, ке зборуваме малку повеќе за тоа како ние жените можеме да се самоотбраниме во случај да треба да се само одбраниме, да се надеваме дека нема да дојде до такво нешто, меѓутоа ако треба, сето тоа ќе ни го подобјаснат од школото The Strongest, каде што ни доаѓаат Ивица Алексовски, воедно и собственик на школото, и тренер на школото, и човекот кој што ги организира сите овие работи. Потоа тука е Надежда Василевска, Надежда здрава. Значи ваши ученички и се разбира Марија Затковска која што седи овде до мене. Добро утро на сите, односно добар ден е веќе 11:30 часот е добар ден. Добар ден, добро ден. Најдовме после одредена пауза година дена повторно сме во Телма. Не знам дали знаете, порано имавме со Телма одлична соработка, гостувавме почесто. Одамна не сме биле, еве имаме чест во ваша емисија од Сабајле да на некој начин ги формираме нашите гледачи околу самоодбраната или како понижниот повод да се одбрани на улица. Ова The Strongest е намерно ставен, нели? Да, тоа не е школата што адаптира порано, имавме друга боречка вештина, значи тоа беше џиткундо. Како налага приликите, да кажам, се развивавме. Сега имаме посебна група имаме за џиткундо, значи тоа е улична вештина наменета за улична борба, каде што се вежбаат, каде речам овие специјални единици во светот, полициски единици ја практикуваат. Потоа имаме мешаните боречки вештини, имаме и овие модерни борби во кафе, што се значи имаме екипа и тим која што исто така се натпреваруваме. Имаме група за бразилска џиџица, значи тука тој дел еве денеска за таа прилика сме тука. Девојчињата се дел од групата, дел од клубот, освојуваат медали и можам да кажам дека на сите спаринзи на во нашиот клуб кога се бориме многу често девојчињата се подобри од машките. Бра. Ете така. Тоа е многу да се знае. Тоа е таа вистина, доколку ја владеете, да кажам, самата вештина, не е битно силата. Апсолутно се служувам. Да, понекогаш и подобро е да се има добри технички предиспозиции или пак да се прочита можеби намерата на противникот кој што сака да не направи одреди нешто, па веднаш потоа ние брзо да изреагираме. Брзо ли се реагира? Еве јас со мајчка ова сега. Се ти пишува Brazilian Jiu-Jitsu. Одлично, одлично. Како е принципот или пак начинот за една успешна самоодбрана? Секојдневен тренинг, максимална посветеност на тренинзите, слушање од страна на тренерот што кажува, како да се изработи и нормално, секојдневно повторување, за да може после тоа и да се примени во борбата. Марија, колку е строг тренерот во поглед на она што треба да го направите, за да успеете во тоа што го работите? Не е секогаш, ма кога не слушаме. Ама е пријателски настроен према нас. Не е многу лош да речем. Мора тренингот да биде измешан, да биде и строгото, и интересното, и да се насмеат, да знаат кога треба да се насмеат, пошто сепак, за разлика од другите боречки вештини кои што сум ги практикувал или сум бил присутен на сум тренирал, сум бил на демонстрација, во бразилската џиу-џица самите техники што ги работиме за време на тренинзите, кога ќе почне спарингот, е реална примена. Значи, доколку се бори со некој момче или со некој што е потежок, поради егото тој сака да помине, сака да и направи нешто, сака да и направи некој зафат. Сепак е многу незгодно е да едно момче изгуби од една девојче и са тука може да биде предмет малку на шала во клубот. Така да тоа его доаѓа до израз и такако, поготово бразилската џиу-џица. Затоа да техниките што ги учиме мора да научат да ги применуваат како што треба да ги пренуваат. Значи правилен нагол, тајминг, добра техника. Значи се тоа кој ќе се спакува, ќе има една квалитетна одбрана која што после примена да речам не дај Боже во реална ситуација и те како ќе ги помине. Ќе помогне тоа во голема мера. Сега да кажам дека еве до сега сме правеле семинар во градинки, основни училишта, приватни основни училишта, воена академија, полиција академија, служби за обезбедување, специјални одреди на Македонија, че тука се волци, тигри, единица за брзо обезбедување. Програмата во главно е иста. Значи до дете 4 години, па до некој специјалист да кажам, програмата е
во одредени рамки слично. И тука се гледа ефективноста на самиот систем. А колку жените бараат, да речеме, да бидат дел од ова женска самоодбрана, односно учење како да се самоодбрана? Па бараат се поише и поише во последно време, гледате дека имаме нападната девојка, дали било тоа силување, дали било за грабеж, дали било киднапирање. Значи станува еден дел борачките вештини, не е како порано ти, ако вежбаш борачка вештина, имаш некој, не знам, статус во општеството. Се едноставно како потреба. Како што се повеќе внимаваме на нашето тело, да кажем. Или идеме на фитнес, идеме на бодибилдинг, пазиме на храна, ова е еден дел од нормалното живење. Например, во западниот свет сите доктори, например, да земе еден доктор кој што има операција од 10-12 часа, тој мора да биде физички спремен, кондиционал. И тој одреден дел го работи, како да кажам, посветен е на тој момент да го реализира како што треба. Тука овој дел на фитнес од боречките вештините како му помага. Еве, имаме телефон, го слушнавме телефонот како звони. Добар ден, велиме за кога? Ало? Добар ден. Добар ден. Повилете во програма сте? Е, запрашам за маичка. Ите, мајчка, значи, дали ја сакате ова што се наоѓа на мене, дали ја сакате ова што се наоѓа на Гоце, или пак, еве уште една? Задни дела по интерес. Ете, така, одберете си една мајчка, ќе го кажете вашето име и призиме на режијата и секако ќе дојдете да си ја подигнете во просторијите на Телма телевизија. Јас би ќе го кажа, Баба Панда е мајчката на Гоце што беше. Ете. Да ја стулецам одма? Или попосле? Ај, попосле. Добро, ние прашавме гледачката дали може би имаше некоје прашање за нашите гости, но добро, си доби маичка во секој случај. Така, колку време е потребно за една девојка да стекне одредени предиспозиции или пак знаења за да може успешно да се самоодбрани, па и од, може би, бавната или нерезичната реакција од одредена друга машка особа? Тука малку прашање да може да има два одговора, да кажем. Техничкиот, практичниот дел што го применуваме на тренинг, да речеме, како што е образецка џуџица, или тренинзите што ни се во џитко, кај што се работа техники за улична борба, одредена особа може за време на тренинг да биде перфектна, значи да ги прави техниките како по книга. Моментот надвор, значи моментот на улица, на страх, на паника, да не знаеш што да направи тие моменти, све ти се гледа дека се дешава споро, брзо, измешано, значи имаш една изместа и чувствата се некако, како да става една топка и не знаеш ни кај си, ни како си, може и како да биде различно тоа перформанс на улица во тоа цало. Тренинзите што ги правиме во BJJ се по-спорски, да кажам, настроени. Техниките што ги правиме во джиткундо, имаме разни сценарија. Значи, пример, имаме спаринка што работиме двајца на тројца, четворица на двајца, што е ненормално за другите боречки вештини. Пример, бокс има еден на еден, карате борбата еден на еден. Овдека се применуваат разни сценарија за да можеме да го доведеме тој до една состојба на поблиску да таа реалната состојба. Значи, за време на самиот тренинг. Во насока на ова, моментално имаме еден проект, значи, The Strongest, што ќе имаме информација наскоро, организираме еден голем семинар за жени. Каде што ги повикуваме, значи сите припаднички на понежниот пол, планираме да викнеме неколку луѓе, мои бивши колеги од Министерството за вратешни работи, од насилен криминал, од делови кај што имаме, да кажам, работа со странки и доктори, ќе направиме еден семинар каде што уводот на семинар ќе биде да ги обезнадени нивните перцепции какви се на една реална примена. По можност ако можеме да најдеме некоја особа што го почувствувала тоа, тој, да кажам, неубав чин во својот живот, да направиме една конекција меѓу учесниците на семинарот и другиот стручен дел, и потоа сакаме да изведеме еден двојполчасовен семинар, каде што практично ќе се работат овие техники, и овие семинари се планираат да бидат, барем до една година, направиме три семинари со истите луѓе, за да имаат некаков ефект. Одлично. Пред да продолжиме понатаму, само да го склучиме, има уште двајца гледачи на линија. Добар ден! Добар ден, дали се слушаме? Повелете во програма сте. Овде една баба од Прилеп за маичка, внуката сака како вашата.
Мојата. Еве оваа ја добива. Готово. Ете така. Името и презимето го кажавте, така? Да, кажавме. Одлично. Од прилеп. Пријатно. Пријатно, пријатно. Ке дојдете само во Телма телевизија, ние не можеме да ви ја донесеме. Некој што живее во Скопје, пратете го да си ја подигне маичката. И имаме уште еден гледач кој што ќе ја земе оваа последна маичка. Добар ден? Ало? Нема моментално, се исклучило. Се исклучило гледачот. Добро, да. Некогаш колку човеки да прави одредени вежби или пак интензивно тренира одредени вештини, сепак друго е на тренинг, друго е во реалност. Тотално е друго. Јас имам завршено средно полициско образование, па работев долги години во полиција. Значи сме виделе се и се што. Сум имал колеги кои што биле вака на маса, мислиш дека планина ќе бутне, кој ќе ти на терен друга приказната. Сум имал колешки кои што биле кютливи, па ќе ти на терен апсење, ќе испадне. Значи нема правило, значи, така? Нема правило. Тоа е внатрешно како се чувствува и како може да се изрази. Дали е мачко или женско? Многу често е спомнувано физичката, да. Физичката активност, меѓутоа сметам дека и ментално треба да сме јаки, добро, за да можеш да излезеш. Тоа е комплетниот состав на секоја боречка вештина. Физичкиот, менталниот, тие мора да бидат у склоп. Ако едното со другото не кореспондираат, малку е... Девојчиња, дали вие само бразилската джиу-джитсу ја практикувате или сепак практикувате и некои други боречки вештини? Јас само бразилска джиу-джитсу. А Наде е исто и дел од групата во джиткондо. Така. И кој е, кога би требало да споредиш, да речеме, што е оно што е потешко конкретно, што е оно што повеќе може би тебе те исполнува? Па не знам. Едното без другото не можам да го тренирам. Ги тренирам двете паралелно. Двете се различни. Едната е горе борба, другата е доле. Така да и двете имаат своји убавини. Споменавте многу награди. Споменавте настапи. Дали само во државава или надвор од државава? Има, се одржуваат надпревари надвор од државата и семинари се одржуваат. Јас до сега не сум присуствувала надвор од државата никада, ама се надевам дека ќе биде и тоа сигурно. Биде, да. А во државава шампиони. Во државата нашиот клуб е прв клуб за бразилска джиу-джитсу. Јас се основа Федерацијата на Република Македонија, кај што сум председател. Нашата екипа, значи составена од девојчиен, момчиен, до сега имат освоено доста. Значи, минатата сезона имаме 99 медали за, мислам, за 10 месеци. Ме радува тоа што имаме една група на деца од 4 до 12 години, кај што и тие идат по нивните стапки, кај што и тие освојуваат. Можем да кажам, девојчињата ни се најуспешни. Браво. Значи, се... Посебно сум горда. Кога се борат во клуб, дали помалец или поголем, исто и таму нема некоја разлика. Значи, ако има добра школа, добар тренер, како што кажа Марија, ако присутувате на многу турнири, имаме среќа да правиме многу семинари тука, да донесеме врвни мајстори, од кај што учиме, така да мислам дека се поише и поише ќе имаме успех на барем ново поле. За тоа што разговараме за на улица, све зависи индивидуално и све зависи како се формира самиот тренинг. Јас, на пример, не ја нападјам Елена. Однапред знам дека сам ја изгубил борбата. Разумите како ќе ја нападам. Ако се зборови, ги изгубиш. Не. А физички ти не знаеш, Ивица мене скришно ме подготвува, така да не е случајно. Ја бе поканувам наредниот пат да дојдете во клуб, да ставите кимоно, да поработиме малку. Да ви да би било интересно. Да ви да ја парам делот како е. Значи, вас официално ве поканувам како дел од семинарот, че ќе добиете официјална покана. За баш да видите она што е, да го вкусите баш практичниот дел. Имаме уште еден гледач на линија. Ајде, да видиме. Добар ден. Добар ден. Добар ден, кој ни се јавува? Лилјана Петковска се јавува за последната маичка. За последната маичка, еве, ја добивате последната маичка. И до гостите, поздрав. Така, дали може би имате некое прашање до гостите? Па нека продолжат како што си работат, работата нема многу познавање. Так, добро. Добро, еве затоа се и тука за да ви информираме за начинот како вежбаат и дејствуваат. Обично има одредени можеби гранични или пак годишни ограничувања до кога можеме еве да се занимаваме со едни вакви боречки вештини. Па не би рекол до кога, би рекол од кога. На пример, од 4 годишна возраст веќе децата се на некој начин зрели, па можеме кроз игра да ги научиме и за вештините. А старосната граница е
Кој до кога може? Значи, јас сум сега моментално на 41 годишна возраст, имам генерација што ми се, што може вака визуално личи на 50, така да тоа се зависи како се чувствуваш. Например, во други држави има каде што на 70 и 80 години се уште се дел од напреварувањата. Значи, тој не може да прикаже перформанс како што бил на 20, на 30 години, но се уште ето, се надпреварува, е дел од таа екипа, се бори и на тој начин им да пример, да кажем, на сите оние други, кои што вика дека на 20 години има премногу работа, има школа да учи и такви работи, после ќе се ожени, па веќе и женет бил. Па деца добре. Имам, па обврски. Се, когаш може да нема крај. Да си наоѓаме, но добро е да се има барем рекреативност за да, ако ништо друго, да се испразниме од одредени други негативни... Да, ова е идеално, го препорачувам за сите припаднички на појзнијот пол за одржување на линијата. Значи, буквално може да се фрлиш на јадење, да кажам, и доколку ја практикуваш, не можеш да накачиш толку телесна овие вишак. О, ми се допаѓа. Да. И многу се користи, например, приватни тренинзи кои се работат, многу луѓе да сакат да работат баш тоа, затоа што тоа допринесува за... Пошто цело време борбата е во изометрија, стегнато, и на телото му дава друга форма, друг лик. Да, па и ако се нервозни девојките, ќе се испразна така, по-добро. Па се испразнува. Откако машките. Марија, така ли е? Целата нервоза се истура на тера. Да, цела негативна енергија, да. Па не, ова е идеална опција за... Особено е добро за тапење на егото, да речем. Кога си бел појас, значи сакаш да се докажеш, взимаш плав појас, веќе си помегляш, каде виолетов си друго, кафен си веќе, знаеш каде дека тоа ако запне ти кај. Црне преме муа. Да, и значи на некој начин има созреваш да кажеш. Одлично. Ивица, ако има нешто што не кажавме во однос на самоодбраната за жени, ќе надополниме. Јас се надевам дека повторно ќе ни бидете гостин, затоа што останаа многу боречки вештини кои што не ги споменавме, а би сакала да ги споменеме токму во утринска Натилма, да се запознаеме малку повеќе за тоа како се одвиваат, како се случуваат, што добиваме како ако доколку ги вежбаме и така натаму. Ни стоиме на располагање тука, со новиот проект што го спомнав преска, ќе имаме повеќе можност за соработка. Имаме повеќе сегменти во нашиот центар за борички вештини Strongest, кој што се наоѓа во Киселево, да моментално сме во основно училиште Партија Зографски. Ги повикувам сите оние што сакаат да тренираат на некој начин да не чекаат утре, тоа утре, знаете како е, за све. Или од понеделник беше. Од понеделник. Тоа е по. Обично од понеделник. Не знам ни колку имаме простор да ги замолевме девојчињава да ни изведат некоја бразилијан џиу-џицу. Имаме или немаме? Нешто интересно. Нема. Ја не знам сега што би направиле ако. Не, добро, се шалам. Јас ова повеќе ми дојде како идеја. Да, некоја следна меѓутоа ќе оставиме во некоја. Ќе ме карат мене после почне се. Тогаш и да бидеме сите во полна опрема и соки не морам да кажам за нив, еве наде оваа година почна да вежба биџеџи за кратко време, значи добра школа, добра програма на првиот меѓународен турнир. Така беше прв. Освои два златни медали, значи освои во категорија и во апсолутна. Другите девојчиња исто освојуваат медали. Така да све, како што кажа Наде, ако си посветен, идеш на тренинг секој ден, се трудиш, не може да нема шест. Кажам се само за крај да ви кажеме, да кажеме на гледачите каде да ве најдат, The Strongest, каде се наоѓа? Значи моментално сме во основно училиште Партенија Зографски, беше некој месец дена после премеден друг проект. Да. Таму се моментално, имаме тренинзи секој ден, различни вештини, до strongest.mk ни страната. Исто благодарност до Strongest Shop за многу гледачите, сака да речам, делот за сетиманот ги имаат исто во нашиот шоп, кој што на некој начин не помага за... Знаете сите дека во државата имаме проблем, кој ќе дадат парите на дневен ред се проблем. Па ете да кажам, овој шоп го отворивме за наш и за нашите, се развива малку на друг принцип. Сега на некој начин ние е спонзор, благодарение на него идеме на разни турнири, донесуваме успех, благодарение на вас соработуваме, правиме. Секако. Ке продолжиме да ќе бидеме тука, да ве следиме, а вие ќе бидете наши со задоволство гости во некои од следните изданија, па ќе им пренесеме на гледачите и одредени други вештини. Ви благодарим. Благодарим што бевте дел од утринска Натилма. А ние ќе продолжиме.